Екипата на бекстејџ Денувиве имаше можност да се дружи со мистерот на Македонија Андреј Буцевски, кој наскоро заминува за Перу каде ќе не представува на интернационалниот избор Мистер Пацифик Юниверс. Средбата ја реализиравме во еден од дуќаните на Тудорс, брендот кој што ќе се грижи за неговиот изглед во Перу. Андреј веднаш ни откри детали поврзани со изборот, па ни нагласи кои се негови очекувања од представувањето. Нив сум им заштитно лице, они ќе ме спонзорираат за изборот на Мистер Юниверс 2021 во Перу ќе се одржи. Ќе трае 15 дена, изборот ќе биде 68 од 68 земји. Јас се надам дека ја имам таа цел Македонија да ја представам во најдобро можно светло. Се надам ќе освојам меѓу првите места и да ќе се покажам во најдобро светло. Потоа ни открива какви модни комбинации ќе го видиме таму. Во Перук има три комбинации: шорцеви за капење, во дело и кежуал варијанта, да. Рековме дека дука денес всушност спремаш за престојното представување таму, кажи ми што избра и што најмногу ти се допадна. Вака, Тудорс има голем избор на кошули со одличен материјал, има избор буквално за секој што сака убо да се облече. Ние му посакуваме многу среќа и го држиме за збор. Без титула, Андреј, не се враќај.